Универзитетскиот сенат на 157-та седница, одржана на 26.02.2019 година, ја донесе следната одлука. За уделувањето на звањето почетен професор на науки, професор хонорис кауза, на професор доктор Николај Цанков од подрачјето на медицинските науки. Значи, член 1. Во знак на признание за постигнувањето на подрачјето на медицинските науки, за неговиот придонес во развој на научно-истражувачката и апликативната дејност на факултетот за медицински науки, за неговото залагање за научно афирмирање на Република Македонија, како и неговата улога во развој на македонската наука, на професор доктор Николај Цанков, дописен член на Бугарската академија на науките и пензиониран професор од Државниот медицински факултет во Софија, Република Бугарија, му се оделува звањето почетен професор на науки во подрачјето на медицинските науки, професор хонорис кауза на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Член 2. Промоцедура за доделување на звањето почетен професор на науки на Универзитетот Гоце Делчев во Штип ќе изврши ректорот на универзитетот под внесување. Со ова тој е член на нашата академска заедница со звањето почетен професор хонорис кауза и јас на колегата Николај Цанков најискрено му честитам и му благодарам за тоа што го прими ова признание од нас. Професор Цанков е едно од водачките имења во европската и светска дерматологија и едно сигурно од најголемите имења во моментот на балканската дерматологија. Затоа ни е голема чест што тој е од денеска член на нашата академска заедница. Тој има штипски корени. Нема да зборувам за бројните публикации кои ги има над 1000 во странски часописи, неговите членство во големи здруженија. Аз сум почетен член на 18 дружества в Европа и в Америка и сум управен 2013 година за един од дерматолозите на света, но това е най-скъпата награда, която получавам и която никога никой университет или общност не може да надмине. Защото това е награда за те, които са ми създали. Това е награда за моята майка, която не можа да ме види професор, може би от небето ще ме види. Това е награда за моите деди, които гледат. Аз съм бил в Антарктика и знам, там изучаваме сънищата, там се говори с мъртви. Аз, независимо от това, че се занимавам с наука, вярвам, че тези, които са горе и които не са между нас, виждат какво става на Земята. И съм сигурен, че в този момент те са много щастливи. А пък аз от своя страна съм изключително щастлив с тази награда. На научен план ние сме сега в връзка с професор Андрей Петров. И както знаете, утре има един научен симпозиум, на който 4 български професори ще имат доклади, включително и аз. А от тук нататък научната съработка с факултета, разбира се, ще ми бъде изключително драго, ако аз съм главен редактор сега на списание дерматология и минерология и ще чакам да получа статии от щипски професори, които да публикува, и не професори, млади хора, асистенти, специализанти, докторанти, да се изпратят статиите да ги публикуваме. И ние имаме една дълга дружба, благодарение на професор Анчевски, с факултета в Скопие. Ние се виждаме всяка година по два пъти с македонските колеги и това ще продължи, защото това наше събиране винаги ни дава повод да обмениме и да генерираме нови идеи. Ме е много прилика денеска да бидеме сведоци на промоцијата на почетен професор на господинот Николај Цанков од Универзитетот во Софија, една исклучителна личност во делот на дерматовенерологијата и мислам дека исклучителна личност во светски рамки. За нас како универзитет представува особена чест што имаме можност да промовираме него како професор, почетен професор на универзитетот, професор хонорис кауза, и мислам дека нашата академска заедница со него добива многу во делот на истражувањето, во делот на развојот на медицинските науки, во делот на она што значи соработка со Република Бугарија, и мислам дека неговите корени кои се одовдека од Штип исто дава значен принес во врските што треба да постојат со универзитетите во Република Бугарија, а ние тие врски држиме веќе подолго време и мислам дека и понатаму ќе бидат поинтензивни. Денеска веќе од утре почнуваат активностите на промоцијата на денот на универзитетот 27 март, кој ќе се одржи на 27 март во среда во 12 сата во
Домот на културата Ацо Шопов со една свечена академија, али веќе од утре почнуваме со активностите на универзитетот, тоа е симпозиумот на медицинскиот факултет, потоа се преследуваат активности на другите единици во рамките на универзитетот и оние завршни активности кои што постојат на 27 март и мислам дека оваа година ќе одбележиме 12 години УГД со една изворедна кондиција на УГД, што значи една установа, модерна установа, установа е профилирана во рамките на високото образование во нашата држава и не само во нашата држава и со нашите соработки со другите европски установи и европски универзитети.